Првото можеби е на поопшто ниво или да кажам пошироко општествено ниво. Дали има некакви решенија или начини на општествено ниво, дали преку регулаторните тела, дали преку некакви технолошки иновации да може да се заштитат поголем број од граѓаните кои наседнуваат на вакви измами? На општествено ниво би рекла дека од една страна нели се законските норми кои што би ограничиле како може да се нудат одредени производи или пак услуги онлайн. Од друга страна се разбира зголемување нивото на дигитална писменост кај граѓаните и нивото на свесност, односно информирање колку што е можно повеќе на граѓаните за тоа како може да бидат измамени на интернет. А се разбира после тоа одговорноста се префрла кај секој поединечно. Така што кога е поединечно, тогаш постојат многу начини на кои што можеме да бидеме предпазливи, веќе целосно или 100% не мислам дека секој може да се заштити, затоа што нели дури еве како што беше случајот нели со упадот во системот на еден од операторите, така што дури во таков случај ние нема да сме виновни заради тоа што нашите податоци биле излезени или биле украдени од некого, меѓутоа пак индивидуално можеме многу да направиме за да се заштитиме од интернет измами.